Владата ги трча последните кругови во трката наречена датум за преговори за членство во Европската унија. До целта има уште нешто повеќе од еден месец, но трката треба да ја комплетираме сами со носење на реформските закони и притон изборите за Европарламентот, проевропските партии и коалиции да добијат доволен број пратеници. Дека земјава ќе се цени според реалните структурни промени, уште еднаш потврди и амбасадорот на една од најскептичните земји кога станува збор за проширувањето, Франција. Работите се можно јасни затоа што беше доставен список на сите обврски кои што треба да се завршат. Списокот беше доставен минатиот јуни и во тој список точно се определени одредени области каде што треба да се забележат напредоци, реформа на службите, департизација, реформи во судството и поефикасна борба против корупцијата. Списокот го имате и ќе треба да се оценува во однос на тоа дали е направен одреден напредок. Знам дека работата е отпочната. Еден од оние клучни закони кои ќе треба да се донесат за да се отворат првите поглавја, тој е за обвинителството. Премиерот Заев најави дека ако има доближување на ставовите меѓу власти и опозицијата, ќе оди на средба со Мицковски да си подадат рака околу новото законско решение. Ако не, сосема известно дека власта ќе тргне во поход на 80 пратеници кои би го поддржале законот. Како и да е, на терен веќе е министерот за надворешни работи Димитров, кој во германскиот Бундестаг ги убедува представниците на најмоќната земја во Унијата, зошто Македонија треба да продолжи со остварување на својот европски сон. And my country today, North Macedonia, is a success story that needs to be encouraged and supported if we want to make a difference. Вице-премиерот Османи пак не го губи оптимизмот, убеден е дека во Брисел ќе биде препознаен напредокот на земјава и датум ќе биде доделен уште на јунскиот самит. Со започнување на преговорите, целата држава ќе живее во духот на европската трансформација која што ни престои, а тоа е убавината на целиот овој процес за кој што тежнееме во последните две децени. Тоа што внесе уште поголем оптимизам е изјавата на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, кој вчера јасно кажа дека кон крајот на мај, односно во извештајот, комисијата ќе препорача отворање на преговорите за полноправно членство на Македонија во Европската унија.